Ајде, фајт! Има, нели, многу табу теми во врска со кикбоксот, дека тоа е само машки спорт. Меѓутоа, можам да напоменам дека и жените доста добро пливаат во овој спорт. Тоа како предизвик мислам дека е доста интересно, како што кажав, бара многу отсуство од дома, многу жртва, меѓутоа секој треба да, кога тргнуваш во нешто вакво, треба да си спремен и да ги прифатиш сите предизвици кои што идат со тоа. Сепак ова не е некој женствен спорт или не е нешто што секоја жена би се согласила тоа да го прави, меѓутоа јас ги охрабрувам сите, доколку сакаат, дека не е страшно, туку напротив е многу предизвикувачки. Значи, јас бев единствениот судија од Македонија кој што присуствуваше на тоа светско првенство, што ми е голема чест, нели, нормално. Тоа трае 7 дена, значи доста е напорно, доста тешко, меѓутоа и доста интересно и многу голем предизвик е за сите судии, значи, кои што се таму. Убаво си поминавме, се вративме со светски прваци. Почнав сосема спонтано, не по моја иницијатива, морам да кажам. За тоа е одговорен мојот тренер, каде што се наоѓаме и во овој нашиот клуб Гладиатор. Јас мислам дека за да станеш успешен судија, првично мислам дека треба да се занимаваш со овој спорт, да го познаваш овој спорт. Когаш, значи, во годината мора да се посетуваат интернационални семинари, тоа се задолжителни, каде што имаме обуки, нели, за секој што сака да стане судија. Мора посетување на премногу натпревари, каде што ги имаме низ целата година многу. Патување надвор од нашата држава, значи, често, тоа се случува по два, три пати, некогаш и четири пати во месецот. Доста отсуства од дома, што е тоа голем предизвик. И не секој, мислам дека може и ќе се согласи да го работи тоа. Секогаш гледаме да бидеме правични, значи тоа е најбитно, без разлика дали се работи за некој натпреварувач од нашата држава, од нашиот клуб или без разлика, значи секогаш кога застануваме на полето, го гасиме тој, значи се исклучуваме, како да кажам, и се фокусираме само на борбата и гледаме што поправични да бидеме и што подобри резултати, значи, да пресудиме. Се надевам дека од нашата земја ќе произлезат уште повеќе судии. Тоа многу ќе ни помогне и на нашата федерација за надвор, нели, кога излекуваме, да бидеме побројни и како судии, и како такмичари. Не се плашете, дојдете да тренирате кикбокс, затоа што сепак е интересен спорт, не е насилен и ќе постигнете доста многу резултати и успеси.